Свети Илија, најправеден и најсветли пророчку, на небото те молиме, испрати ја твојата молитвена сила над Македонија, нашата света татковина, биди наша заштита и светилка на патот. Донеси праведност и правда во срцата на народот. Гледај ги оние што крадат, лажат и се залагаат за штета на нашата земја. Предупреди ги со твојот глас и со твојата сила да го прекинат злото. Обрни ги нивните срца кон разум и совест, да ја почитуваат и да ја чуваат оваа света земја. Скрши ги намерите на оние што потпишуваат штетни договори и дај мудрост на оние кои одлучуваат да постапат праведно. Подари им разум и трезвеност на нашите водачи, да не се продаваат и да не дозволуваат да се распродаваат спомениците, правдата и достоинството на Македонија. Нека љубовта за татковината владее во нив, а не личните користи. Нека секој потег биде во служба на народот. Свети Илија, утврди ги семејствата со мир и надеж, исцели ги раните на оние повредени и нека падне светлина на оние што живеат во страв. Дојди со сила да го отргнеш мракот од неправда и корупција и насочи ги чекорите на сите кон вистината. Со вера те молиме, нека во Македонија расте почит, единство и љубов меѓу соседите и низ целиот свет. Благослови ја нашата земја со мир, достоинство и вечна заштита. Свети Илија, застапи се за нас пред Господа, води не и укрепи не во доблест и надежа.